Ви вкуче. Моята служилка ќе биде коза. Што доби Михаела ти од како е служи служувалката? Јас добив јар. Ајде да видиме дека ние што мислите, што ќе доби Викторија кога ќе ја служи нејзината служувалка? Погледнете ја во сите служувалката. На што ви личи ова што Викторија го сложува сега? Маче. Ова личи на? Маче. На маче. Ајде. Што доби ти Викторија од кога ја сложи твојата служувалка? Маче. Браво, Викторија. Ова е домашно животно јагње. Мајка му се вика овца. Ова е домашно животно крава. Млеко што ми дава. Јас го сложив домашното животно коза.